Добро вечер. Во овој код продолжуваме со истражувањата за грозомурното убиство на 14-годишната Вања, но и обид за реконструкција за движењето на осумничениот за убиството, Љупчо Палевски Палчо. И за уште еден случај што ја разбранува јавноста, ставањето на Кочо Ангјушев на црната листа на САП. Останете со нас. Убиството на тинеџерката Вања Ѓорчевска води повеќе кон намерна екзекуција од што киднапирање и барање откуп. Сурово и монструозно, на најсвиреп начин, убиена е кај местноста Бразда, Скопско. Според истражувањето на КОТ, Палевски, кој е осумничен за убиството и неговите содружници, како однапред да имале намера да ја запалат колата земена од предходно убиениот пензионер Панче Жежовски и со неа да ја киднапираат Вања, која за само неколку часа ја убиваат. Интересна е и траекторијата на движење на Палевски, кога го апсија во Турција. Сето ова од прилогот на Марија Митевска и Срѓан Стојанчев. Понеделник, 5 часот утрината. Осумничените полнат бензин во канта во близина на партиското седиште на Десна. Бензин кој подоцна ќе го искористат за палење на Цитроенот за да ги сокријат трагите од злосторството кој ќе го направат околу 2 часа подоцна. А кантата со бензин е индиција дека опожарувањето на возилото било планирано. И Цитроенот и Реното Кангу, кој е дадено од членови на Десна на користење за потребите на партијата, ги има на камерите на Safe City. Доаѓаат од различни страни и се состануваат пред да заминат во Дебар Мало, на улицата Наум на Умовски Борче, каде живее Вања. Вања го напушта станот. Станот чие име го носи нејзиниот татко Александар. Тој е собственикот запишан на имотниот лист, а и станот во кој живее во центарот на градот, од 80 квадрати е негов. Александар, според исказите на осумничените, му јавил на Љупчо Палевски Палчо, кога неговата кирка ќе излезе од дома и дека ќе биде сама. Вања е грабната во внатрешноста на влезот на зградата, добро позната на Палевски. Неговата фирма ја изградила. Помошни простори од 106 метри квадратни се уште се на името на УПА Ентерпрайз. Вања ја врзуваат за раце и нозе, ја ставаат во вреќа за спиење, потоа во багажникот на Цитроенот и се упатуваат кон селото Бразда. Киднапирањето е планирано, затоа што грабнувачите со себе имале врехја, леплива лента и средства за врзување на рацете и нозете. Цитроенот го обезбедиле од убиениот велешанец Панче Жижовски неколку дена порано на 22 ноември. Порталик објави видео на кое се гледа Цитроенот. Времето е 7:55 минути. Ако часовникот е точен, толку време од прилика е потребно да се стигне од центарот на Скопје до Визбегово за време на утринскиот шпиц. Тоа укажува и дека осумничените би требало веднаш по грабнувањето да се упатат натаму. Пред Цитроенот вози бело Рено Кангу, во кое според сведочењата на осумничените киднапери се вози Љупчо Палевски Палчо. Оттаму до последната дестинација, во атарот на Скопското село Бразда има уште околу 20 минути возење, што значи дека на локацијата пристигнале во околу 8 часот и 15 минути. Според снимката што ја објави Порталекс, во 9:37 часот се гледа чад во правецот каде што било пожарен Цитроенот. Девојчето според осумничените било убиено околу 10 часот. Кој е патот по кој возеле Цитроенот и Реното Канго до местото на злосторството?
колата на Сейф Сити ја наоѓаме на 27-ми, дека се движи во Скопје. Таа не се движи од 22-ри до 27-ми. Таа се движи на 27-ми во Скопје. Кога се утврдува дека и возилото Citroen и возило Renault Kangoo, кое што се движат заедно. Пред истрагата ќе покаже дека од грабнувањето на Вања осумничините директно се упатиле кон атарот на селото Бразда. Од Дебармало најпрвен се упатуваат на кај Партизанска, кај силбобазните станици, последен пат го фаќаат сигналот на телефонот на Вања. Оттаму возат на кај хотелот Александар Палас, со браќајниот шпице во Полнек. На кружниот тек вртат десно и се упатуваат на кај Качанички пат. Кратко возат по нерамниот пат. Зоната позната по голем број на фирми ја оставаат зад себе и навлегуваат во Визбегово. На излезот од населбата се фатени на камерите од сервис за автоделови. Црквата Свети Атанасие е препознатливиот знак кој докажува дека на вистина возилата поминале тука. Каливиот пат не е ништо во споредба со оно што ги чека на крајот. Депонијата Шуто Оризари е веднаш по автосервисите и води на кај стоимената населба. Но само на незиниот раб, бидејќи осомничените имаат друга цел. Патот е еден и следното населено место е селото Горно Оризари. Мало е и не е многу раздвижено. За разлика од соседното Бразда, но возилата не стигнале сред село. Свртеле лево на патот кој што води во близина, на уште една црква Богородица и рудник за камен. Тие се единствените објекти кои директно сведочат на чинот на палење на возилото, бидејќи се наоѓаат високо на ридот. Сепак на Citroenот и Реното крајната дестинација не име во тој правец, скршнуваат. Асфалтот го заменуваат со земјан и калив пат. Цивилизација овде речи си и нема. Престанува со пречистителната станица. И токму на огромното пространство, покрај самиот импровизиран пат на една од ливадите, се остатоците од опожарениот Citroen, видливи за секој што ќе помине оттаму. Но само тракторите се единствениот собреќај и се најпогодни да се стигне до нивите. Истрагата тек треба да одговори на многу прашања кои што останаа отворени, а најважното, зошто Вања е убиена толку брзо по нејзиното грабнување. Очигледно осумничените многу добро го познавале теренот за тука да го запалат возилото и неприметно да можат да избегаат од местото на настанот. На прсти го знае Палевски предалот. Познат му е прилично теренот, а неговото семејство поседувало и земјиште таму. Беа коментарите на мештаните на Бразда кои не сакаат да застанат пред камера. Палевски потекнува од тој крај, но од селото глуво. Го знаат и во Бразда и ќе речат, знаевме дека е преварант, но зошто ни направи вакво нешто? Исплашени се и воопшто не им е пријатно да поминуваат сега оттаму. Но друг пат до нивите нема. Не сакаат ни да замислат што ќе се случало да ги затекнеле осомничените тоа утро. А тоа утро часови поминувале. Citroenот горел. Не го пронашле мештаните, туку полицајци од полициското оделение Мирковци при патрола во 15 часот и 40 минути. Тоа нема да биде единствената пријава и комунална инспекторка при работна обиколка ќе го забележи возилото. Кога го виделе мештаните возилото како полицијата го пренесува ни селото, не помислиле на најлошото. Возилото е клучно за МВР да дојде до сознанието дека исчезнувањето на Велешанецот Жижовски и на Вања се поврзани. По неговото опожарување, осумничените според нашите сознанија повторно се вратиле по истиот пат преку Бразда на кај Горно Оризари, но не влегле во селото, туку продолжиле по импровизираниот пат. Таму се упатиле со една цел да го закопаат телото на Вања. Ова е местото каде осумничените за грабнувањето и убиството на 14-годишната Вања Ѓорчевска
го закопале телото. И ова е уште еден доказ дека осомничениот за убиството Љупчо Палевски Палчо многу добро го познавал теренот. До местото води само еден земјен пат кој не завршува никаде. Телото е закопано на ридот кој е на иста воздушна линија, со местото во атарот на селото Бразда, каде е запален Ситроенот. Не се гледа нивата оттаму, но чадо тогаш бил видлив. Видливо и неодамнешното присуство на луѓе тука. Има свежи отпушоци од цигари, отпечатоци од кондури, а и отпадоци со рок на трајање до 15 декември, кои докажуваат дека група на луѓе била присутна на местото. Два пиштоли се најдени, се уште не се знае дали се поврзани со убиствата. Од Палевски на 5 мај годинава, во непосредна близина на тунели Демир Капија Јаворица, е одземен пиштол Валтер калибар 9 мм, кој го носел без дозвола. Тогаш тој според записникот на полицијата бил во друштво со останатите тројца осомничени, Боре Видевски, Велибор Манев и Владко Кешишев. Мотивот за сега е продаден стан од страна на мајката на Вања Зорица во Капиштец, а според сознанијата на Кот се предпоставува и за уште 4 нејзини станови. Дали на вистина тоа е позадината и другите детали, ке треба да ги каже креаторот и планер, главен координатор и директен извршител Љупчо Палевски Палчо, кој избега во Турција, но неговите денови до враќањето во Скопје и соочувањето со правдата сепак се одбројани. Ноември. 4 дена по убиството на 14-годишната Вања Ѓорчевска. Осомничениот за убиството Љупчо Палевски Палчо ја напушта Македонија и оди во Белград. Го вози неговиот адвокат Васко Стојков со автомобил Шкода Супер Б. Во Белград го оставил во хотел. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски негира дека некој во полицијата му шепнал на Палевски дека го бараат за да избега. Во тој момент, Палевски не е осомничен за киднапирањето и убиството на детето. Не може да има дојава за него заради тоа што излегувањето е предходно, пред да ги утврдиме овие факти практично и приведувањето на другите лица кои што беа. Вие знаете дека приведовме пет лица кои што беа поврзани и тогаш практично се извршија и одредени претреси и обезбедувавме докази. Така да, таа информација никој ја немал предходно, дека е учесникот за да може да му доене. Адвокатот Стојков изјави дека Палчо му рекол оти има закажано прегледи, а нема кола и затоа го возел до Белград. Во телефонски разговор за Телма во понеделникот, тој рече дека откако разбрал за што е осомничен Палевски, му пратил порака да се врати и да даде исказ затоа што станува збор за сериозна работа. Дали и каков одговор добил, не сакаше да открие. Рече дека се кажал во полиција, но од тогаш повеќе нема контакт со Палевски, кому освен што му бил адвокат во одредени случаи, биле и пријатели. Јас сум адвокат. Иако сум знаел било што, сигурно немаше да го носам. Палчо наводно му рекол на адвокатот дека ако работите не се во ред, ќе замине на лекар во Истанбул. Во четвртокот на 30 ноември, инаку многу активниот на социјалните мрежи Палевски нема објавено ништо. Веќе наредниот ден, во петокот на 1 декември, додека е во Белград, Палчо има објавено 6 поста на Facebook.
почнал во 10:27 часот изутрината и за неполн час има 5 политички објави. Во својот препознатлив стил со навреди и теории на заговор пишува за американците, за нацизмот, за учеството на шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров на конференцијата на ОПСЕ во Скопје, за атлантизмот, ционизмот и за глобалното поместување. Последната содржина ја споделил во петокот на 1 декември во 13:51. Тоа е и последна негова објава на Фејсбук. Истиот ден полицијата приведува 5 луѓе, меѓу кои и сега осомничените со партијци на Палчо, Велибор Манев, Владко Кешишев и Боре Видевски. Оваа информација не е јавно соопштена, но ним близките луѓе веќе знаат за апсењата. Тие сега се во притвор. Осомничени се за киднапирање на 14-годишната Вања Ѓорчевска и на 74-годишниот велешанец Панче Жежовски. Палчо, според истрагата, на 1 декември воспоставува комуникација со Стефан Димковски, кого обвинителството сега го сомничи за помагање во бегството на Палевски. Димковски доаѓа во Белград со бел Land Rover со струмички регистрации. На 2 декември во саботата се упатуваат на југ кон Ниш, па оттаму источно кон Пирот и на граничниот премин Градиње Калотина влегуваат во Бугарија. Според Google Maps, од Белград дотаму има 3 часа и 20 минути возење. Истиот ден ја поминуваат цела Бугарија и преку граничниот премин Капитан Андреево Каписи влегуваат во Турција. Од влезот до излезот од Бугарија има уште 4 часа возење. Тој ден, во саботата, околу 13:30 часот, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски при посетата на СВР Куманово изјави дека за случајот со грабнувањето на Вања Ѓорчевска има 5 приведени и од и предходниот ден полицијата работела до доцна во ноќта. Во неделата на 3 декември во 10:45 наутро Димковски објавува фотографија од мостот Осман Гази на патот од Истанбул кон Баликесир во Западна Турција. Не е јасно дали фотографијата е тогаш направена или само тогаш е објавена на Фејсбук. Таму биле заедно до 3 декември 2023. Пошто сторителот останал, а сега осомничениот со возилото преку Грција се упател кон државата каде бил приведен на граничниот премин Стар Дојран. Димковски негира вина и тој вели дека го возел Палевски на лекар во Турција. Чувствувате ли било каква вина со случајот со Вања? Ви го возел или пак? Каде? Без разговор. Во неделата на 3 декември полицијата ги пронаоѓа телата на Жежовски во близина на Велешкото село Рудник и на Ѓорчевска во атарот на Скопското село Бразда. По бројните спекулации во јавноста, надлежните дури вечерта во 21 часот соопштуваат дека телата на убиените биле пронајдени. Во понеделникот на 4 декември полицијата распишува меѓународна потерница по Палевски. Веќе наредниот ден, вторник, 5 декември, тој е уапсен во градот Баликесир во Турција. Индикативно е што додека се движел во Турција, Палевски презел мерки за да ја заметне трагата. Тргнал со такси кон Истанбул, излегол од градот, но потоа се вратил. Полицијата го уапсила додека се движел по еден од автопатите пеш. Земал такси да оди во Истанбул, излегол од Баликесир, трнал према Истанбул и за кратко време се вратил пак назад по Баликесир. Тоа е таа симулација која што веројатно мислел дека на тој начин нема да биде откриен. За сега е непознато зошто Палевски прво дошол во Баликесир, а по неколку дена се упатил назад кон Истанбул. За да стигнат до Баликесир, тие морале да поминат низ Истанбул. Потоа возеле уште 300 км или околу 3 часа на југ, за по неколку дена Палчо да сака повторно да се врати во градот на Босфорот. Тогаш и бил уапсен од турската полиција. Додека јавноста беше преокупирана со грозоморниот случај со деветоделенката Вања, САД објавија уште едно македонско продолжение на црната листа поради корупција. На неа е ставен поранешниот вице-премиер Кочо Ангјушев.
Во обвинителството нема отворени случаи против него, додека антикорупцијска имаше два предмети за Ангјушев. Еден за судир на интереси, а втор индиректно поврзан со него, за државната помош за Евроникел, односно за Фени. Од антикорупцијска тврда дека преку вториот случај, уште лани предупредиле дека Фени оваа година може да пропадне, но никој не превзел мерки. Минатиот месец работниците почнаа со штрајк поради неисплатени плати. Од друга страна, ДКСК открила дека преку превземањето на Фени, многу големи интернационални бизнисмени поврзани со корупција, всушност се дел и од шемата влезена во Фени, преку стечај за кој токму Ангјушев тврдеше дека е најуспешната стечајна постапка во државата. Кој испрати прашања и до Кочо Ангјушев, повеќе од Мјомир Серафинович. Американската црна листа со имиња од Македонија во втората половина од годината почна забрзано да се помни. Први на неа со забрана за влез во Америка. Влезе градоначалникот на Струга од Дуи, поврзано со влијание врз судски процеси. Потоа му се придружи Орце Камчев поради случајот Рекет, па мајката на Камчев Ратка и руската бизнис брачна двојка Сергеј и Ирина Самсоненко. На почетокот на декември ново лице, шесто поред, заврши на листата со забрана за влез за целото семејство. Кочо Ангјушев, поранешен вице-премиер, е назначен поради злоупотреби додека ја вршел функцијата, објави Стејт департментот. Како генерално неподобен за влез во Соединетите држави поради неговата вмешаност во значителна корупција, додека ја извршуваше функцијата вице-премиер, Ангјушев ја злоупотреби својата службена положба во корист на неговите приватни деловни интереси, подкопувајќи ја довербата на јавноста во Северна Македонија во нивните владини институции и јавни процеси. Во моментот за Ангјушев нема судска постапка за корупција. Од обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, во чиј домен спаѓаат функционерите на прашањето дали има истраги за поранешниот вице-премиер, не може да дадат одговор поради тајноста на евентуални постапки против лицето кое го посочивме. Ангјушев уште првиот ден реагираше. Ги негираше наводите на Стејт департментот и најави дека ќе ги обжали и ќе ги победи тие американски обвинувања против него. Каков е вашиот коментар за ставањето на црна листа и дали имате информации или предпоставки за кој случај станува збор? Дали двете постапки покренати во ДКСК за вас како вице-премиер се поврзани со црната листа? Ставот по ова прашање даден на денот на објавувањето на информацијата и ве молиме да го искористите тој допис. Немаме такви информации или предпоставки. Немаме информација дали случаите на Државната комисија за спречување корупција имаат врска со одлуката. Втора надлежна институција за спречување и борба против корупција е ДКСК. Таму веќе два пати расправале за случај директно или индиректно поврзани со Ангјушев. Првиот беше дека како вице-премиер подготвил измена на регулатива која одговарале на неговите фирми, а се однесуваат на укинување на царинска стапка за увоз на половни акумулатори и батерии. Ние уште во 2019 за него дадовме иницијатива за одговорност, односно за разрешување од владата, за тоа што утврдивме состојба на судирни интереси. Меѓутоа, во рокот од 60 дена, колку што има владата да не извести што презела по нашата иницијатива, не известува дека тоа не е судирни интереси. Значи, од една страна, имате институција која што треба да спроведе закон за спречување корупција и судирни интереси и да ги детектира состојбите кога се нели се случуваат такви за судирни интереси. Од друга страна, владата се става во улога дека работењето на независната институција не е во ред и дека таа треба да каже дали е судир или не е судир. И тогаш министерот Тебдовски нели беше тргнат од таа постава. Мислам се поклопуваат периодите. Намалувањето на царината за литиум-ионските батерии во Македонија се направи со времена мерка од една година, поради тоа што и ЕУ во 2017-та ги намали царините за увоз за литиум-ионските батерии и со тоа е извршена хармонизација на законодавството во тој дел. Дали Македонија не требаше да го поддржи собственото производство на електрични возила само од причина зашто собственик е Кочо Ангјушев? Изготвувач и предлагач на мерката беше Министерството за економија по покажана заинтересираност за инвестирање на полска компанија за производство на електрични автобуси, покривите постојање на домашно производство на електрични возила.
Кочан Јушев уредно пријавил постојање приватен интерес во Генералниот секретаријат и се иземал од постапката. Тоа го утврдиле и дел од членовите на Антикорупцијската комисија, кои јавно се произнесоа дека иземањето е направено и не ја поддржаа одлуката на ДКСК. Вториот случај, индиректно врзан со вице-премиерот Кочан Јушев, доделувањето на државна помош на Евроникел, односно Кавадарички фени, која наместо да биде потрошена за опрема, била барана и добиена за враќање на стари долгови. Првичното барање за помош било отфрлено, но потоа комисијата била сменета, а во вториот состав биле назначени 9 советници во министерски и вице-премиерски кабинети. Начело на таа комисија била Совче Јовановска, шефица на кабинетот на вице-премиерот Анѓушев, а член бил и актуелниот вице-премиер Фатмир Битиќи, кој што го наследи ресорот на Анѓушев. Таа комисија ја доделила помошта за друга намена од она што го дозволува законот. Евроникел никогаш не ја подигнал државната помош од милион евра, а откако лани во јуни антикорупционерите го соопштија своето откритие, државата го поништи решението за помошта. Нашиот предлог беше да се поништи, да нели да не важи, тоа ко прифатија се случи, се поништи договорот иако паричните средства не беа повлечени. Во овој случај претседателката на ДКСК со години тенденциозно изнесува полуинформации и неточни информации, дава апели до државните институции и до владата за работи кои не постојат, што е зачудувачко ниво на неинформираност и невистинито прикажување на фактите кога се представува таква важна државна институција како што е ДКСК. Председателката на ДКСК постојано упорно настојува целосно неосновано да створи лажна слика дека Кочан Јушев има сторено некакви коруптивни действија. Но Ивановска вели дека кога лани го работеле случајот, откриле и многу други посериозни и посомнителни финансиски трансакции, поврзани со преземањето на фени пред 5 години. Извештот го пратиле до финансиско разузнавање и финансиска полиција. Немате одговор од институциите за вашиот предмет кој што го доставивте до таму? Не сте добиле ништо до сега? До сега не сме добили. Така. Ивановска тврди дека актуелните проблеми на фени, чии работници повторно беа оставени без плати и се во штрајк, сушност биле предвидени од нивна страна уште лани, но никој не презел ништо. Според информациите на код било утврдено дека Евроникел, собственикот на фени, со години работи со загуба. Во континуитет е со негативен капитал и опишан дека е во состојба на неограничен континуитет. Состојба која предвидува дека таква фирма ќе пропадне за една година. Пред 5 години, КОД правеше истражување за состојбата во фени. Поранешниот собственик, Кунико, кој стопанисуваше со фени од 2004-та, не ги исполнуваше обврските. Почна да ја распродава опремата и да отпишува долгови. А со години ги изнесуваше парите од државата преку бизнес дампинг. Кунико во собственост има рудници во Гватемала. Оттаму се вади фероникел кој подоцна се обработува во фени и се произведува никел. Но врската не е директна. Трансакциите одат преку трета фирма. И таа е на Кунико. Додека рудата од гватемалскиот рудник на Кунико патува кон Македонија со брод, таа се продава првен на фирмата Кунико Маркетинг од Дубај, Арабски Емирати. Кунико Маркетинг потоа ја препродава рудата за многу поскапа цена на Кунико, на фени во Кавадарци. Така се зголемува производната цена на никелот од фени. Кога во Кавадарци ќе биде произведен никелот од поскапата руда, цената на производство е многу повисока и чини колку што чини никелот на берзата. За фени речиси нема профит. Разликата меѓу цената на производство и цената на продажба, односно профитот, не останува во Кавадарци и во Македонија. Профитот всушност се прелева на сметката на фирмата во Дубај, бидејќи таа експозитура на Кумико извршила препродажба на поскапа руда. Данокот на профитот не се плаќа во Македонија, туку во Дубај. Овој тип на економско функционирање се вика трансфер прајсинг. Вице-премиерот Кочан Јушев тврди дека и тој и владата ќе стават крај на праксата за трансфер прајсинг во Македонија. Не само за фени, туку за сите странски инвеститори.
Она што државата треба од денеска понатаму да го прави е оваа македонска фирма, значи која што е регистрирана по македонските закони, да не и дозволи да излева капитал од Република Македонија надвор од законските финансиски текови. Доколку државата со своите институции си работи совесно, тоа никогаш нема да се повтори. Задолжен за решавање на проблемот со Фени тогаш беше Андјушев. Проблемот се појави 2017, кога беше отворен стечај од како три домашни банки доверители побараа враќање на долговите од компанијата Кунико, која беше собственик на Фени. Дополнително, финансиската полиција поднесе кривична пријава против директорот. Во шемата поврзана со Фени уште тогаш, откривме десетите земји, компанији и поединци од целиот свет. Но едно име кое беше поврзано со Кунико и со Фени, беше поврзано на крај и со американска истрага за прекршување на нивниот закон за странска коруптивна пракса. Тоа е фирмата БСГР, чиј основач е 67-годишниот Бени Штајмец, израелско-француски бизнесмен со долго искуство во меѓународен бизнес, особено во рударството, со прекар Диамантски тајкун, со истрага во Романија, со пресуда во Швајцарија поради измами и подкуп во Африканска Гвинеја и со до 2017 удел во Фени. Шемата за сите бизнес аквизиции, за филантропски активности и за истраги против Штајменц во 2013 изработи швајцарската невладена организација Око на јавноста. Некаде на дното е и Македонија и Фени. Тоа било 2013. Ако никој Бени Штајменц беа конечно набркани од Фени 2018. Нивното место го зазеде GSO, фонд од Бахами и поврзан со Швајцарија, каде Штајменц беше под истрага. Уште тогаш имаше сомнежи дека исти луѓе повторно го зазедоа Фени, но како представници на други фирми. Тимот на менаджери кој што се врати со Euronickel и GSO, тоа се истите луѓе кој што заминаа за да се одескалаки заедно во јануари 2016, кога тој го напушти Фени. Па и за тоа се сомневаме дека повторно одескалаки се е тој што се враќа заедно преку Euronickel и GSO во Фени. Ние за тоа имаме информации дека Даскалакис, дека били предходно кога се правени долговите на Фени. И дека сега повторно се појавува во оваа група на евентуални купувачи. Вице-премиерот го знае Даскалакис од времето, кога, како собственик на ЕДС, неговата фирма, продаваше струја на Фени. Луѓето кои што се стручни и кои што се способни во својот занает можат да бидат раководители, па и работниците што биле порано работници се пак работници денеска во Фени. Јас немам такви сознанија за кои што вие ме прашувате. ФОС Asset Management е затворен финансиски фонд. Вид на фонд кој служи определени бизнисмени да ги пласираат анонимно и тајно своите пари преку него кон собствени проекти. Криењето или да се стекне предност пред конкуренцијата, или да се стекне предност пред законот и борците против криминалот и корупцијата. ФОС е фонд кој го поседува Маркос Камхис. Дополнително, гркот Камхис, родом од Битола, е представник на GSO, компанијата која пак е собственик на Euronickel, односно на Фени во Кавадарци. Нашето истражување поврза два телефонски броја на две различни компании. GSO е регистриран на Бахами, но бројот му е од Велика Британија. Истиот тој телефонски број не носи во високата англиска политика. Истиот број е и број на седиштето на компанијата Niron Metals, англиска фирма формирана 2018. И таму е Камхис, директор на GSO што го поседува Фени. Но таму директор бил и сер Майкл Лоренс Дејвис, или кратко, Мик Дејвис. Во времето кога станал директор во Niron, Дејвис бил главен извршен раководител и благајник на Конзервативната партија, додека на нејзино чело е премиерката Тереза Меј. Тоа е пост-Брекзит влада која паѓа поради низа скандали, меѓу кои е гвинејското мито, за која во Швајцарија гонет израелецот, кој што веќе го споменав, Бени Штајменц. Дејвис и наводно протераниот од Фени Кавадарци Штајменц. Всушност, според овој текст на Financial Times,
соработуваат на проектот за ископ на железна руда во Зокота во Гвинеја, во Африка. Последен, четврти директор во Нирон е Варда Шине, жена експерт за трговија со дијаманти, за што Штајменц го доби прекарот Дијамански тајкун. Основач на фирмата Нирон Металс за една фунта е Джисол, фонд кој е собственик на Фени. И целата ова бизнес операција се случува откако Бени Штајменц веќе наводно нема врски со Фени, а Джисол го зазема неговото место во Кавадарци и спроведува успешен стечај на македонскиот гигант. Или во превод, Штајменц првично се откажува и заминува од Фени, а потоа блиско соработува со истите тие кои му го зеле во времето на вице-премиерот Јушев. Штајменц во исто време е осуден првостепено на 5 години затвор во Швајцарија, а пресудата од над 600 страници е доставена и до Антикорупцијската комисија уште лани. Покрај затворот, Штајменц е осуден и да плати во Швајцарија околу 55 милиони швајцарски франци. Сума речи се идентична со долгот на Фени кон Кунико Маркетинг, во која удел имал и самиот Штајменц. Милион евра пак државна помош требаше да завршат на сметката на Euronikel Фени, планирани биле за враќање на долгови кон доверителите. Јавноста беше информирана дека надлежните државни органи поднесоа кривични пријави против лицата од Кунико, стариот собственик на Фени, кои лица се дадоа во бегство. Како представник на новиот инвеститор во Фени, тогаш во владата на официјален состанок со премиерот и со вице-премиерот, како и со другите министри, дојде Маркос Камхос, а другите наведени лица, Бени Штајнмец, Майкл Лоренс Дейвис, не ни се познати. Собствениците на Кунико ме обвинуваа мене за тоа што беше откриено нивното ограбување на фабриката. По нивното бегство од Македонија, од нив добивав закани за мене и моето семејство и закана за физичка ликвидација на мојот син кој во тоа време студираше во Виена, дека ќе го најдат и ќе го убијат. Плаќав приватно обезбедување во Виена додека мојот син ги заврши студиите. Кунико ја тужеше државата, мене како вице-премиер и тогашниот премиер Заев пред арбитража во Вашингтон. После една година тие се откажаа од тужбата, се откажаа пред судот од нивните тврдење за мене и платија на државата 3 милиони евра на име судски трошоци. Идејата на Штајменц била да ги исчисти врските со Фени, но да остане финансиски врзан со луѓето од Фени, а бил наметан на повеќе истраги. Швајцарија, односно судот во Женева, поа жалбата. Му ја потврди правосилно 5-годишната затворска казна поради подкупот од 5 милиони евра, кој што го платил во Гвинеја на председателот и неговата сопруга во првата деценија од 21-от век, за да ги добија правата да ископува железо од рудникот Зогота. Парите биле исплатени преку Швајцарија. Во Романија има истрага на антикорупционерската ДНА, поведена од Лаура Ковеши, за план со кралското романско семејство да купи државно земјиште по пониска цена. Има распишано потерница и на почетокот на есента Штајменц, по доаѓање од Израел во Кипар, бил уапсен, но на крај, на 3 ноември, највисокиот кипарски суд го отфрли романското барање поради лошите нехумани услови во затворите во Романија. Ви благодарам што и вечерва бевте со Кот. Ние истражуваме и понатаму, а новите прилози ќе ги видите идната недела во исто време на телевизија Тилма. Имајте пријатна вечер.